Odlično sme raspoloženi na 32-те фреквенции на радио мрежа канал 77. Мамо, припадничките на понижниот пол си како дека се многу повесели од момците, затоа што тие добиваат, а момците на еден начин си ги празнат паричниците и джабовите. Како и да е, убаво го одбележуваме 8 марта, доколку ста редовно во наше друштво, знаете дека спроведовме и акција, односно квиз, со кој што ќе израдуваме три наши учеснички во истиот со подароци од нашите пријатели. Оваа акција ја организираше нашиот маркетинг агент Снежана Мицовска, која што ќе ни објасни повеќе околу деталите. Ние водителите во сите радио појаси нормално дека ве запознавме со начинот на кој што можете да учествувате. Практично требаше да одговорите на три поставени прашања на апликацијата која што се наоѓаше на нашиот вебсайт канал 77.мк, а нормално требаше да оставите име, призиме, адреса на живење и телефонски број за контакт, доколку токму вие прекрасно дамо бидете извлечени во овој наш радио квиз и добиете подарок од нашите пријатели. Но да не тужам, јас многу Снежана да не ги кажам, практично правилата ги знаеме, но колку жени, дами се вклучија во нашата акција која што ја реализиравме 5 дена наназад. Добар ден и среќен празник до сите припаднички на понежниот пол. Да кажеме дека имавме на вистина голем одзив. 232 учеснички испратија, значи, своји одговори на трите прашања кои што беа како 8-мартовски предизвик за сите дами, така беше крстена и самата акција или проект на промотимот на радиомрежа канал 77. Овој проект го реализираме со работа со туристичката агенција ЈК Travel, која што доделува викенд за двајца за 1 мај во Калитеа. Сара Коланд, македонска фирма која што произведува долна облека и најубавите и најтрајни хула хопки за сите дами. И овај ги радува, да, сите. Да. И Магнолија Кочани, која што е увозник на женските влошки Хелен Харпер. Значи, сите производи се наменети за дамите, за припадничките на понежниот пол. Имаше ли момци кои што се вклучија во акцијата? Да, имаше, меѓу тоа морам да кажам дека ова не е дискриминација, меѓу тоа ги тргнавме, бидејќи ова е празник за жената. И самата акција беше насловена како 8-мартовски предизвик за сите дами. Значи, 232 пристигнати апликации. Валидни? Да, сите се тука. Се намачивме додека ги сечкавме, додека ги свиткавме. Еве сега Гоце, како припадник нели на посилниот пол, ќе израдува три дами. Одиме најпрво со пакет производи од Хелен Харпер, кој што го доделува Магнолија Кочани. Ајде, Гоце, кого ли ме усне? Имаме Македонија во мало. Однапред, наназад, сега ќе тргнеме одназад, нанапред, па ајде да видиме која ќе биде сретната добитничка. Еве, јас само ќе ти подадам вака тебе, па... Ти циркај! Да затргнеме телефонскиот број. Магдалена Стојковска, Георги Наумов, 22А, Битола. Ах, Битолченки, повторно ги имаме. Срекни! Еве, тоа ќе го регистрира Кире со камера. Магдалена Стојковска, уште еднаш, од Читки Битола. Донија. Пакет производи од Хелен Харпер, ќе бидете известени во текот на денот за вашиот подарок, и тоа 8-мартовски. Имаме адреса, ајде одиме сега. Може би не слуша, па може би гледа на лайфстримингот на Facebook. Сара Коланд, хула хопки, Марта, едни од најдобрите, супер закинјани, драги мажи, така да размислите. Мора трајни се, Гоце, а трајни се, ама сега има ти акција, а дама, купи две, добит три. За мажите нема ништо тешко, така да слободно може да ви стреме. Зависи како фалот ќе користат закинјање, види сега. Трајанка Спасовска, Готенбергова, 15, Скопје. Трајанка Спасовска од Скопје си добива ете подарок од Сара Коланд. Ајде, Кире, да го... Значи имаме добитничка од Битола, па од Скопје, и сега викенд патувањето од ЈК Travel. Сега би сакал да станам доколку може, само малку. Ако сакаш јас да ги фрлам. Па може, јас ке си ги фрлам, да ми ги фрлиш, јас да фатам, па што биде не се, со сечинија не, за да не направим беља, слободно фрли ми. Сега. Убаво, убаво, место е, пакет. Опа, ете... Повели, кој ќе чисти подоцна? Јас ќе исчистам, ајде, како машко денес нема проблем. Денес са жените на пауза. Нема работни активности никакви. Моја именјачка, Снежана Николовска,
улица Македонска преродба, број 69, меѓутоа не пишува од кој град, сепак ние ќе го регистрираме тоа. А можеби ќе ја контактираме. Снежана Николовска, ќе ја контактираме веднаш за, мај да ќе речем, можеби неполни 2 минути, само да кажам дека добива викенд за двајца од JK Travel во Калитеа. Така рековме, кај нашиот јужен тросет, тоа е сосед, добро, мала шега е за сето ова. Кога сме кај... Па ќе се испружат на 1 мај. Да, интересно, уште еднаш ќе напомена дека 232 учесници учествуваа во овој квиз и јас ќе речам дека на вистина многу, многу, многу дами се пријавиа. Ета, голем интересот, до... па добри подароците, реално. Кои ни би сакал, например, пакет производи од Магнолија Кучани, Пудоцна, имавме... Карпер, Магнолија, Сараколанд, па и уште викенд на Гага. Ние веќе дзвониме на Снежана Николовска. Да, ја очекуваме Снежана. Дали ќе ја имаме, дали ќе ни одговори на повикот? Ако не ништо друго, барем ќе ја расчистим и дилемата од каде е согледната одека не пишуваш. Така, така. Меѓутоа, може би слави Снежана некаде? Па, денес знам дека момците денес навистина ги празнат паричниците. И интересно е тоа што... Еве, добар ден. Добар ден. Снежана Николовска. Да. Се јавуваме од канал 77. Да. А вие учествувавте во 8 мартовскиот предизвик на канал 77. Ага. Од кој град сте? Од Скопје. Од Скопје. Добитник сте... Подарокот сега јас ќе ви го соопштам како ајде машко или посилната страна секој пат на жените. Добивте подарок за двајца во Калитеа, викенд за двајца во Калитеа. За 1 мај. Ви се допаѓа? Ми се допаѓа. Честитки од тимот на канал 77. Ете, аплаузи од тимот на канал 77. Фала ви. Ете, вие на работа сте денес? Среќен 8 март. Не, моментално сум излезена. Ето, среќен 8 март и сега можете да вртите по пријателки, по пријатели, нормално Фала да ви. Кажете дека вие сте добитникот. Ви благодарам за учеството во нашиот проект. Токму така, тука, значи, заокруживме уште една успешна реализирана промоактивност на радио мрежа канал 77 со своите пријатели. Тоа би било се. Добитниците ќе бидат објавени на Facebook страната на канал 77 и до следното дружење. Се разбира, слушајте, гледајте и посетувајте веб страната канал 77.мк. Сигугаш нудиме изненадувања на Данка. И уште малку работа. Остана сега дамите надвор од студио, а год се да ги собере сите овие ливчиња. Така е.